Добре дојдовте во ново видео кај што денеска ќе ви снимам едно интересно видео. Тоа видео ќе биде нешто поврзано со Google. Тоа видео ќе биде што бадат луѓето на Google. Така, тетички, еве ни од тука Google без водовлекување, да го клучиме и да видиме што ти ни излези тука. Примерно македонски ќе пишуваме. Што да пишеме, еве? Ова ќе ви гостам, мислам што се гледа. Да пишеме... Еве, сакам. Сакам книги, сакам да кажам, сакам ефтино. Има, сакам ефтино. Оке, сакам да знам. Домоденски центар некој. Сакам пиво, сакам кола убава. Па, брат, работи че имаш, брат, не знам што ти кажам, сакам... сакам мото дейс, онако серија, сакам книги, фотос. Боле некој... А, книжарницата било, добро. Сега што ќе пишеме? Дечки, кога? Кога лисијата пагиат? А, да, тој друг. Кога се пие магнезиум? Добро, паметно. Кога пашува лето? Значи, трето најбарано, кога почнува летот? Брат, кој човек на планета во земја? Само бебињата. Кога падна на перина? Перина, не знам што може. Не ме злутите, не знам. Кога ќе има пензи? Па, брат, ако работиш, чеш 4 години, ќе имаш брат пензи. Кога телото вели не? Не знам, брат. Не знам, бидео, не знам. Не знам, брат. Кога се пие пребиотик, добро? Кога тргнав чветот текст? Кога изгрева сонцето? Кога заоѓа сонцето? Епрате, замисли од годишните времена, ако е лето. Почеќе... порано ќе изгрева се, така да. Ајде, пишеме нешто друго, например... Дали? Далија. Некој план. Далија Гергојевич. Салвадор Дали. Добро. Далија Цвеќе. Далија. Далија ресторан Шуебева. Далија Камагра опасна. Камагра. Шуе Камагра. Не знам шуе Камагра. Дали Јахија. Далија Цвеќе. What the f... Шуебева проблем. Шуебева. Ајде пробаме на... Македонски во што има? Чек. А истите зборчиња на македонски во што ќе излезе нешто дали дали да пак истото дали гала. Кој е тоа не знам. Дали на сметри. Добро. Истото излегува, друго што да пишеме. Тој треба. Што треба да видам? Амова на мудава. Че, ми дава трешки на бугарски, не знам шо е. Еве, треба... Треба ми... Требаш ми текст. Брат, шо е то? Song by Anna Bekuta, треба времена, добро. Требаш ми акорди. Шо е акорди? Не знам. Требаш ми, добро. Многу песни. Пак, требаш или ми текст? Треба... Требаш ми куч... Буч ке си текст, бота. Шо само текст е, брат? Треба ми текст, шо не знам, нико писано, не знам. Опа. Шо вера на друго, дечки, бе? Дали имате нешто? Кажа на еден шо ти излези. Каза мата. Каза, шо? Каза мата. Не знам шо е ова. Друго шо да пишеме. Нешто да ми тикне.
Дали пишавме? А зошто не пишавме? Е, зошто да видиме? Не, зошто, зошто, е. Зошто икаме? Прво најбарано, зошто јас Мартин? Зошто ми доцени, добро? Зоста вакс, зостом, зостом, зостар, зостал, шо е ова? Зостар, зошто икаме, то е интересно, ќе видам. Некогаш, ги чувам прво најбарано. Добро, друго, што да пишиме? Како? Да пишавме, мислам, како? Какав врат. Второ не барана е какафонија. Кога боли дебело црево? Брат, не знам јас. Докторе, те прашај. Како се ужима абдест? Добро. Како очистити пеглу? Аха. Како сам излечи... Добро, како да се излечим од остеопороза? Како сманити лихостишо? Како зарадити на интернет? Па, брат, не знам. Кога пишавме? Дечки, не знам што да ми пишаме. Уште за последно, видиме што да пишеме за последно. Да пишеме за последно нешто. А дали треба да видиме? Дали треба? Шо излези? Возачка за скутер. Дали треба виза за Америку? Дали требаш или ме? Дали треба виза за Тунис? Не знам, брат, дали треба... Сето визи за брат! Сете сака да бега. А како треба да видиме? Ај ќе промова обнебе каскош. Како треба? Како треба? Оти пишувам заедно. Како треба? Како треба да изгледа ЦФ? ЦВ, шо е? Како треба да спият бебинјат? Добро. Како треба да изгледа Матојовски рат? Не знам. Како треба да изгледа семинарски шуев? Како треба да спавати? Ба, не знам, брат, ако не знаеш да спиеш. Како... Шо е, брат, ова? Како треба да изгледа мотивационно писмо? Како треба да изгледа есей? Како треба да се храни трудница? Добар. Како треба да изгледа ЦВ? Пример. Брат, шо е ЦВ? Треба, не знам, шо е то ЦВ. А зошто... Треба, што мако дечки и зошто, зошто треба, ништо нема. Окей. Го пишав за ракамчески канал. Окей. Што да пишеме друго? А сакам да... Сакам да кажа. Добро, сакам да... Не бе за голема. Сакам да гледам текст. Сакам да кажам Facebook. Сакам да ме крадеш текст. Сакам да сумнеш с деталинга, брат. Сакам да умрам. Брат, зошто да умреш, брат? Као шо ти сметават? Као шо што, брат? Брат, зашто да умреш, брат, живеј си шо? Ако не сте се тучи да било лошо, не мора да фрлиш от 13 капни и само тука шо го прилеп. Зашто е рад сакаш да умреш? Значи, кој не барам, брат? Осво не барано, сакам да умрам, сакам да живам те, сакам да кажам Горан Михайловски. А оти сакаш да умреш, брат. Ама види, брат, живота е убав, живеј си како треба. Значи, ако нешто случило лошо, пример мене ме се случило некогаш, јас сум против такви глупости, не така не. Ама...
А вестовите немате така да викате. Значи, че се трудиш, че напреднуваш, нема... Не е вакви глупости, секам думам, па мислам, глупости се. Епа, дечки, то беше последно, да го изключам гуглело. Дай ме видите мене. Добър, вака. И се... Вака, че ви поздравувам. Епа, дечки, тоа беше тоа за ово видео, шо барат луѓето на Google, последно тоа беше, сакам добро, не знам моти. Ја не знам тука сакам нешто, ако ми се случи лепте, нешто лошо, не знам. Ја сакам нешко, некој што ми викал, ама не викајте. Живо е тубав, живејте си го. Господ ви го дал за да си живејте како што треба, сите се прекрасни, никој нема гради. Така ја, дечки, тоа е што за видео што барат луѓето на Google. Се надам ми се допаѓа. Ставете лайк, цуко на дислайк. Субскрајбете на каналу. И сакам исто да дам многу голема фала за песната. Фала, дечки, многу ми е драго што има 20 предети. Фала, така да се гледаме во некој наредно видео. Поздрав, дечки. Фала за песната.